Од 17 до 19 мај во Србија ќе се одржи Европското школско првенство, а во Штип веќе започнаа подготовките на третиот камп за млади борачи на Федерацијата за боречки спортови на Македонија, чиј домакин е боречкиот клуб Балканец. Вчера во Штип започнаа подготовките на кампот кој го организира Боречката федерација. Јас како заменик председател, значи од почетокот на правење на програмата за борењето во Македонија, значи одлучивме дека ќе имаат кампови во најмладите категории, значи тоа веќе продолжува така, значи имаме во овој третиот камп. Што правиме во Штип, значи ќе бидат тука 8 дена, после имаат 3 дена пауза, па имаме уште еден камп во Скопје. Значи младите деца ги подготвуваме за Европско школско првенство кое ќе се одржи од 17 до 19 мај, ќе биде во Србија. Така да мислам дека улагаме максимум во најмладите категории. Мислиме, очекуваме дека ќе имаме резултат, дека ќе се вратиме со медал од пионерското првенство. Јуниорите секако можат да се угледат на сениорите. Сениорската репрезентација беше два пати на подготовки во Бугарија со меѓународните борачи кои се беа во повеќе држави. Така да тие се вратија вчера, утре, задутре уствари патуваат за Нови Сад, Србија, ќе има европско првенство. Така да мислам дека ќе се вратиме со добри резултати, дека борењето повторно се врати на старите патеки и мислам дека вака ако продолжиме да работиме, значи во скоро време јавноста ќе биде информирана и ќе бидеме сите радосни дека ќе имаме големи резултати од борењето и борењето повторно ќе биде меѓу најпрвите спортови во Македонија. Имено предходно оваа година со помош на Македонскиот олимписки комитет беа одржани два кампа во Скопје и на планината Китка. Од вчера па до 4 мај пионерите на Федерацијата за боречки спортови на Македонија во Штипки се подготвуваат за предстојното европско школско првенство од 17 до 19 мај.